Почитувана колешки, очигледно дека не сте ме слушале внимателно. Јас кажав дека е лакрдија ова што ние го правиме, нашата институција што го прави, затоа што во 2022 година разгледуваме извештај на Судскиот совет од 2020 година, што е тотално ирелевантен за граѓаните и тоа не прави нас како собрание лакрдија. И тоа го мислам. Жал ми е, јас тука работам, ама жал сум малцинство. Вие сте мнозинство и од вас зависи колку голем ќе биде угледот на собранието помеѓу граѓаните. И тука се разбереме у старт. Второ, околу извештајот и структурата на извештајот, и на комисија бевме заедно и сега бевме заедно, кажав дека е тоа тоа, дека е во ред, транспарентен и окей. И преку него се гледа целата брука која што имаме во судскиот систем и затоа ги читав сите судии кај што се неажурни според нив, а не според мене. И на крај, сега треба да има избор. Луѓето завршија со полагање, месеци поминаа за академија, од академија судии, обвинители, зошто не се прави изборот? Или не се политички подобни, или нема пари во буџет. Од двете едно е. Треба да ни кажат да знаеме. Благодарам.